Вештачката интелигенција станува составен дел од новите технологии, општествени, образовни, социјални промени на глобално ниво. Покрената е национална иницијатива за вмрежување и достапност на придобивките од новата ера на роботика и паметни системи кои ќе заменат работници, но и ќе создадат нови профили и работни места. Ирена Ивановска, сениор директор во СЕМОС Едукација, гостин во ова издание на Тренинг. Добро дојдете во емисијата, госпожа Ивановска. Добар ден, ви благодарам на поканата. Ни престојат години на нова дигитална писменост. Кои се предизвиците со вештачката интелигенција? Па предизвици секако постојат, но позитивни предизвици, морам да кажам, затоа што вештачката интелигенција веќе станува составен дел од сечи живот. Користењето е секојдневно. Порано беше нешто што се разбираше дека е научна фантастика и дека станува збор за одредена група на профили како што се IT професионалци. Но веќе не е така. Веќе вештачката интелигенција допира до сите улоги во една компанија. Дали е HR, дали е маркетинг, дали е селс, значи сите се вклучени со тој позитивен предизвик и сите на некој свој начин користат одредени алатки кои што ќе придонесат да станат попродуктивни и да не ги заменат оние репетитивни таскови со одредени AI агенти. Постои ли можност вештачката интелигенција да стане со еден регистар на занимање кој со текот на времето па некои други работни позиции ќе изумрат? Ќе згаснат? Сега во моментот ја гледам како нешто што може да замени репетитивни таскови, како што нагласив, таскови кои што ми одземаат многу долго време. Например, вие како новинар ви одзема време пишувањето на прашања, што треба да ги составите. Веќе со користење на Copilot и ChatGPT многу полесно можете да составите одредена група на прашања кои што може да ги поставите од одредена специфична област од соговорникот. Така да ви заштедува време, значи заштеда на време имаме и да поефикасно го користиме секако сите времето. Бил Гейтс, еден од потикнувачите и финансиер на создавањето на вештачка интелигенција, вели дека промените не треба да не депримираат, но како ќе не стимулираат, бидејќи се уште постојат одредени предрасуди што се ќе значи вештачката интелигенција. Во моментот, да, сите компании, дури во Македонија, се осеќа таа несигурност према вештачката интелигенција. Не е толку несигурност, толку не знаат во кој правец да тргнат. И тука е таа малку несигурност, дали да идеме на овој начин да работиме, на кој начин да работиме, затоа што многу динамично се случуваат промените со вештачката интелигенција. И некако еве ќе насочам што ни се случи конкретен пример, ни дојде компанија која што кажа ние лутаме со AI, не знаеме во кој правец да одиме и сакаме да обучиме 100 луѓе. Она што прво го помислив, 100 луѓе како бројка е огромна за обука, реков може ли да направиме како пилот проект кој што ќе обучиме 10 луѓе како пилот проект. Ако сте задоволни, ако тим лидовите се задоволни, после може да ја зголемиме на останатите членови од тимот. Тој се случи, беа презадоволни, видува колку им заштедува време користењето на Copilot во нивната работа. Тука профилите беа различни, не беа IT, значи од сите членови на компанијата учествуваат тим лидовите, презадоволни и ја проширивме. Во моментот се случува обука со 100 луѓе на Copilot. Затоа што како што порано беше тренд обука на оние офис апликации, Word, Excel и масовно обучувавме, сега имаме масовно обучување на користење на Copilot, ама во офис апликациите, што често пати, ама јас знам, користам ChatGPT, го поставувам прашањето. Не како Copilot и ChatGPT да го користам, ама во апликациите и со моите документи што работиме. Зашто толку е динамично, толку имаме сите мейлови, сите имаме голема количина на податоци во компаниите. Тешко ми е да ги пронајдам сите тие информации, а со користење на Copilot сега многу лесно можам да пребарувам и да ми дава одредени информации, да ми биде личен асистент за податоците што ги имам во сопствената компанија. Госпожа Ивановска, кога ги праша ChatGPT, DeepSeek и Mistral, одговори дека следуваат бројни промени на пазарот на труд. Дали каква е општествената промена со вештачката интелигенција? Па, промената се осеќа во секоја компанија. Морам да кажам, еве кај нас лично во нашата компанија се осети таа промена, што почнавме да ја применуваме масовно, особено за автоматизација на бизнис процесите
И она што е интересно, што сега секој вработен може да си направи свој агент. До скоро се мислеше дека агентите е нешто баук, некоја тема за некои филозоф, за некои одредени научници е тоа, но веќе со говорен јазик можам да си креирам свој агент за своите бизнис процеси. Ако сум од селс, можам да си направам агент и да му дадам информации, документи кои што се само за селс и само за селс да ми дава информации, или за HR. Така да со нативен јазик веќе може да си правите своји агенти, лични агенти кои што може да ги проширувате и да го делите тој агент со членовите од тимот, исто да пристапуваат на ист начин како што и вие сте го направиле тој агент. Колку сме ние подготвени да се прилагодиме на новите светски предизвици? Мораме да се прилагодиме, мислам дека како држава секогаш сме се прилагодувале на предизвиците. Интересот започнува затоа што имаме доста странски компании и тие странски компании што работат тука имаат голем притисок од надвор за да имплементираат во нивните апликации AI решенија. И затоа се случува и тој некој бум, почетнички бум, што веќе се обраќаат и до нашата компанија како да ги обучуваме и како да ги зголемат вештините во AI. Кој и како ќе пишува романи? Може ли да, например, актерството да се замени? Може ли новинарството да биде алтернатива на некоја друга професија? Сепак оној личен состанок, личен фидбек е многу поемпатичен и многу попозитивен, наместо нели да зборам со некој виртуелен агент, но не верувам дека новинарството како новинарство ќе исчезне, затоа што сепак и вие како новинар кога поставувате, кога треба да ви генерира одредени прашања, мора да знаете дали тоа прашање е соодветно за говорникот или не е соодветно за говорникот. Значи мора некоја граница која што вие поставувате како ќе се движи тоа интервју или како ќе се одвива целата работа. Ќе дојде ли постои ли простор и опасност за згаснување на одредени професии? Во моментот... И кој? Она што реков, можеби како роботика во производствениот систем, веќе роботиката е составен дел и нормален дел, но сепак постојат луѓе што ги менаџираат сепак тие роботи, што мора да бидат контролори на целиот систем и процес, така да не верувам дека одеднаш ќе исчезнат многу професии, но постепено некои професии ќе бидат заменети со нови AI професии. Како да се заштити приватноста, имајќи во предвид дека влегуваме во еден нов виртуелен свет? Тоа е број 1. Значи, број 1 е сигурноста на податоците. Прво нешто кога имплементиравме AI во нашата компанија, не беше да го пуштиме Copilot веднаш и да го употребиме. Прво што се направи е безбедноста на податоците, затоа што не можете вие да се обраќате и да добивате информации нерелевантни или пак некои секрет информации кои што се битни за компанијата, а вие да имате пристап. Така да безбедноста е број 1 пред да се почне со имплементација на AI во компанијата. Кој може да гарантира за безбедноста? Безбедноста... Дека не ми е провалена приватноста, да речем. Со AI? Да. Оно што е интересно, во нашата компанија си имаме свој тенант во Azure, во клаудот на Microsoft, и тоа е само наш тенант. Значи, безбедноста е гарантирана од страна на Microsoft, но безбедноста е исто така што податоците остануваат во тој тенант, не идат надвор од тенантот. Постои ли опасност од финански злоупотреби? Секако малверзации може да постојат и постојат, како што нели има умови што размислуваат на тој начин и секогаш ќе постојат, но треба и да се заштитиме и од такви криминали. И на крај како нов почеток, љубов и секс, денове прочитав став од Трейси Кокс, експертка за врски, која вели дека до 2050 година сексот, човекот, роботот ќе биде доминантен. Значи ли тоа дека следните децении секс роботите влегуваат во нашите кревети? Па не може, емоции не може се уште да покаже, кога ќе покаже многу ладни емоции има сега за сега роботот, така да не верувам дека може да се замени. Колкава е процентуалната точност на информациите што ни ги добиваме или ги бараме од ChatGPT, например? Може ли да целосно се подпреме на тие информации, дека се доволно релевантни за да веруваме на тоа што го добиваме како информација? Најголем процент се доста релевантни, секогаш греши, како што и човекот греши, нормално и он учи, затоа е таа
си има алгоритми, LMS алгоритми кои што се коригира и се поправа нели на соодветните грешки. Учи. Нормално е како што човекот учел од мали нозе, така и АИ учи од нас. Ние ја учиме цело време, ја храниме со информации. Колку македонските компании веќе навлегуваат или ги користат алатките од вештачката интелигенција? Веќе има компании кои што интензивно по година дена ги користат, некогаш на моменти не знаат во кој правец да се движат, затоа бараат и помош од некои компании, како што се обраќаат и кај нас, да ги зголемат вештините со цел да знаат како ефикасно во кој правец да се предвижуваат со АИ. Затоа што излегуваат нонстоп податоци, дали оваа алатка да ја користам, која е подобра алатка, дали ChatGPT, дали Copilot ми помага, дали имаме GitHub Copilot кој што веќе на програмерите многу им олеснува, наместо да губат денови во откривање на грешки во кодот, што се правеле со денови, сега многу едноставно во секунди се наоѓа таа грешка во кодот. Значи се фокусираат повеќе на развој, на поефикасни решенија, наместо да се фокусираат на наоѓање на грешката. Така да примената е огромна во компаниите и се уште учиме. И ние учиме, како што он не учи нас и ние учиме од него. Благодарам за разговорот. Благодарам. Тоа беше се за вечерашното издание на ТВ магазинот Трилинг. Довидување до идниот петок во исто време. Во меѓувреме читајте на trilling.mk.